Веројатно како за секој граѓанин при изрекување на пресуда, така и за мене травматичен е моментот, но сум среќен заради тоа што добив ослободителна пресуда. Среќен сум заради тоа што конечно ја докажав мојата невиност и дочекав правда. Му го посакувам тоа на секој граѓанин во Република Македонија при независно судство, во транспарентни постапки, како што беше оваа мојата за предметот поткуп, заради тоа што само така Република Македонија може да биде нормална земја. Секако ќе чекаме сега правото на жалба на обвинителството доколку го искористат, но впрочем преку транспарентноста на целата постапка се виде и целиот процес во својата суштина, во целото свое битие. Јас искрено ја очекував пресудата да биде ослободителна заради тоа што во доказната постапка ги докажавме сите работи, се случи преквалификацијата на предметот и беше логично очекување, но сепак е судска одлука. Ја почувствував таа траума како и секој и сум среќен што дочекав правда. Буквално прилика онлајн да го следат целиот процес, буквално со сите своји детали, од презентирање на доказите до сослушување на сведоците, завршните зборови кои што беа дадени буквално сите рочишта и на крајот јавноста ќе цени. А господинот Никола Груевски едно време беше добар познавач на судството. Сега веќе не е исто тоа судство кое што тој го контролираше.